За нашата тема која што ја работиме, ретко се појавуваат лажни информации во медиумите или погрешни информации. Кога тоа се случило, било поради неинформираност на новинарот или едноставно желбата да имаме поголема проследеност на некоја статија или поголема гледаност. Тука само ќе издвојам еден прилог во еден централен дневник, каде што насловот на прилогот беше дислексијата, болест на денешницата, информација која што тотално неточна, пред се не е болест, ниту пак е нешто кое што го има само во денешницата. Потрошувачите кои ќе дојдат на нашата врата или кои ќе зазвонат на нашата телефонска линија или ќе ни сконтактираат преку електронската пошта, ни се обраќаат со агенција за потрошувачи, што се подразбира дека оваа организација е државно тело, но тоа е едно големо недоразбирање. Оваа организација е граѓанска организација и во нашиот домен на работа ние имаме можност само да дадеме бесплатен совет и да ги упатиме потрошувачите до надлежната институција која што може да им го реши тој проблем. Една од дезинформациите со кои што ние се соочуваме како локална акциона група е тоа дека постои поддршка која што е најавена во медиумите, дека од националните програми и локалните акциони групи добиваат финансиски средства за реализација на активностите во согласност со нивните стратегии за рурален развој. Меѓутоа, оваа поддршка се уште не е стигната и не е дадена на користење на локалните акциони групи, поради тоа што се уште програмата не е започната да се спроведува, иако медиумски е најавено дека локалните акциони групи веќе имаат средства на располагање од националната програма за земјоделство и рурален развој. Една од ситуациите каде што нашата организација беше директно таргетирана со дезинформации беше 10 годишнината од женска граѓанска иницијатива Антико во 2009 година, кога беше одржана меѓународна конференција «Мир и безбедност. Феминистичка алтернатива», конференција на која што присуствуваја представнички од 100 земји од државата, регионот, Европа, САД и Блискиот Исток. И во еден од пишаните медиуми беше истакнато дека тоа е конференција за лесбејки, така што терминот феминизам беше извртен и погрешно представен пред јавност. Во текот на истражувањето кое што го спроведуваме, не наидовме на некоја лажна вест поврзана со работата на нашето здружение, но наидовме на доста вести кои што се генерализирани, во кои што има предпоставки, со тоа што доколку се работи за некоја лоша вест, тогаш се поврзува и со ромската националност и поради тоа сметаме дека тоа понатамошно споделување на таквата вест и коментирање придонесува за појава на предрасуди, дискриминација и лажна представа за ромската популација. Невнимателно известување во случај на насилство во училиште, по кој што нашата организација директно работеше и беше вклучена, не ни помогна на конструктивно разрешување на конфликтите.